Паричникот е задолжителен дел од нашите средства кои што секојдневно ги користиме. Паричникот се верува дека може да донесе среќа, берекет и честопати купуваме за да подариме паричник на луѓето што ги сакаме. Но од паричник до паричник има голема разлика, а најценети и највредни, па слободно може да се каже и најубави, се паричници од кожа кои што се рачно изработени. Во нашава земја мал е бројот на луѓето кои што изработуваат паричници од кожа, а младиот Милош Таневски, 30 годишен човек, решава да започне свој собствен бизнис, градејќи го брендот Хенстич, кој нам ни го привлече вниманието, па решивме да ја слушнеме и да ја споделиме со вас неговата приказна. Милош, здраво. Здраво. Како сте? Одлично, супер. Еве една необична животна приказна, некој да се реши да се занимава со нешто зашто претходно немал искуство, значи не се работи за фамилиарна традиција. Всушност, вие сте прв кој решава да започне нешто што го правите заедно со вашата сопруга. Како всушност се случи идејата и како започна приказната на Хенстич? Така, благодарам за прашањево и прво што ме поканивте на интервјуто. Приказната започна многу интересантно. Значи, прво јас сум тип на човек што сака да кожни работи. Значи, све што е од кожа, јас сум луд по тоа. И жена ми купи кожен новчаник. И едно време седнав го разгледував, стварно беше нешто што никогаш јас не сум видел нешто такво да допрам, да мириснам нешто такво, и сум седнал и сум рекол зошто јас да не можам ова да го направам, пошто видов дека е македонски продукт. И едно време се викам дали можам да пробам да најдам негде нешто такво слично, и како што одев по продавници сватив дека кај нас терминот е вистинска кожа и не оди подлабоко од тој. Кого и да прашаме ние, најте вработениве таму, не зна да ни објаснат кој тип на кожа е, од кое животно е, како е преработуван и све тој, си реков, окей, јас ќе бидам тој што ќе одонеси ова кај нас. И така некако се роди таа идеја за Хенстич да биде како едукативен канал, каде што луѓето ќе може да дојдат и да научат како да разликуваат различни квалитети на кожа, што значи дека и да не купат од кај нас, кога ќе влезат во продавница, да знаат што купуваат. И така со тек на време почав да ја размислувам идејата и така настана Хенстич. Да. Кои беа најголемите предизвици со кои се соочивте кога решивте да започнете собствено производство? Многу ги имаше, искрено. Најголемите беа кај да се најде кожа од висок квалитет, таа што сакаме ние да работиме со неа, кај да се најдат алатки, како да се донесат тие кај нас, пошто кај нас ги нема тие работи. Прво, и доста од алатките не знаеме ни имена македонски како се. И тоа ни беше најголемиот проблем. И многу од различни места сме порачувале различни алатки, различни типови на кожа, па како да се донесат тука. Царината е пример огромна, че 30% е за кожа да внесите кај нас. Па како да го решиме тој проблем? Така да, најголем проблем ни беше како да стигнеме до материјал и до алати, а најмал проблем би рекол стратегија. Стратегијата веќе ни беше оформена, пошто работиме слична работа. Така да, тоа ни беше проблем. Каде да најдеме квалитетни алатки, каде да најдеме квалитетна кожа. Работите во мала работилница, но таму сепак и покрај тоа што е мала, ги имате сите неопходни услови за да создавате квалитетни производи. Услови, на некој начин да, мислам, ги имаме алатките, а имаме кожата, просторот ни е веќе тесен, пошто почнавме да се шириме, поголеми парчиња кожа порачуваме, големи нарачки имаме, големи продукти, и сега да гледаме да најдеме нова работилница, али сега за сега брка работа и ова. Во овој ваш мал семен бизнис ви помага и вашата сопруга. Кој дел всушност од обврските се нејзино задолжение? Би рекол операции, значи све што е на страна од изработка, као не знам, ни треба пакување, оди најде некои убави пакувања, дизајн, тоа е најбитна работа, уствари најбитна незина функција, самиот дизајн, пошто таа е градежен инженер, таа може да дизајнира многу покомплексни работи. Јас сум, како да кажем, ајде да речеме уметник, јас сум човек што имам идеја и направи. Таа е таа во позадина што ги дизајнира работиве, и така уствари се раѓа продуктот на некој начин, така да би рекол дизајн и сите ситни работи. То ни треба да заврши го, то заврши го, такви ствари.
Она што е специфика за вашиот бренд е не само тоа што изработувате од квалитетна кожа рачно направени паричници, туку ги правите и специјално по порачка и по желба на секој клиент. Точно така, да, значи тоа е многу различно. Мене ми се свига многу што луѓето го сватија тој момент. Значи поголемиот дел на луѓето што ни пишат разбира дека ние немаме листа на продукти со цени, него ние имаме момент каде што вие ќе дојдете и ќе ни кажете Милош, јас сакам таков и таков новчаник, пошто новчаникот ние ви даваме гаранција 30 години. Зошто да не биде тој што го сакате вие? И ние ви даваме дајте ни као еден ден рок за ние да видиме дали можеме тоа да го изработиме, да го осмислиме дизајнот и после им пишеме на луѓето за 2 до 3 недели новчаникот ќе ви е сработен. Така да тоа е толку треба од прилика 2 до 3 недели за целиот процес. Али да, углавном само во ова зошто го правиме баш ради тоа што да 30 години гаранција ви даваме, така да зошто да не биде продуктот баш ваш. Сега има и други луѓе што нормално и нив сакаме да ги задоволиме, што сакат многу класична работа. Дај ми ценов, дај ми листа на новчаници со цени. Така да сега направивме мала пауза баш поради тоа, пошто ќе смениме сега стратегија, ќе имаме кастом продукти, ама лимитирана сесија на кастом продукти секој месец и плюс ќе имаме каталог, окей, овие се стандардни продукти со стандардна цена. Колку време е потребно за да се изработи еден паричник? Како трае процесот? Па зависи, ние работиме целосно рачно. Значи има разлика измеѓу целосно рачно, има разлика со работење со рачни машини. Сега има брендови што пример имаат големи пресекаи што можат да исечат цел новчаник за 5 минути. Нас ни треба 2 сати само парчињата да ги сечиме, па да ги сполираме, па едно друго. Али воглавном кога почнавме ни треба 7 до 8 сати за еден новчаник, сега падна тоа на 4 до 5, што е доста окей, али да, отприлика еден солиден новчаник да се направи 4 до 5 сати. Го препознаваат ли луѓето квалитетот и вредноста на рачната изработка, односно имаме ли добар пазар за рачно направени паричници? Би рекол да, што реално позитивно ме изненади, пошто јас бев као луѓето кај нас не ми објаснувај дај ми новчаник. Мислев дека е така, уствари испадна дека не е. Поголемиот дел, значи можам да кажам 70% од луѓето нашо ни пишат, ни ја сватија поентава, што мене многу ми се допаѓа и се као да, окей, дали можеш ова да направиш, дали можеш што, наместо да биде цена. Така да, имаме огромен пазар за тоа и дури имаме и муштери што по трет, по четврт пат купиле продукт од нас, иако сме ние 2 месеци на пазарот, уште малце 3. Така да, има пазар, само поентава е како вие ќе ја пласирате идејата на пазарот. Колку паричници досега имате изработено за овие 3 месеци? Нарачки, ако збориме, реално целта што ни беше да изработиме во првите 6 месеци, го постигнаме во првите 2. Не знам точна бројка во моментов, знам дека сме над 100, пошто баш славевме кога го направивме 100-тиот продукт, така да сме над 100 и се надеваме дека само ќе продолжи со исто темпо. Милош, бидејќи сте се охрабриле за една навистина храбра идеја и еден иновативен начин да изградите собствен бренд, македонски, препознатлив бренд, кој што сигурно во иднина уште ќе расте и ќе станува се попопуларен. Која е вашата порака за младите кои што можеби немале храброст до овој момент да започнат сами од нула и да изградат свој собствен производ и бренд? Одлично прашање. Па јас би рекол да само да одат напред, значи буквално колку пати сум пробал и колку пати не сум успеал, тоа ме мотивирало да не бидат као во државата се вака работите, во државата се така работите, пошто животот твој зависи од тебе. Мора да си го превземеш сам во своите раци. Пробај нешто, јас сум пробал до сега 4-5 различни бизниси пред да го пробам ова. Не успеало, сме изгубиле време, сме изгубиле пари, али јас сум тип на човек што истиот момент кога имам пари на страна, јас сум како да ги двостручам овие пари. Што да правам сега, нема ми седат така. Така да мојот совет е, ако имате идеја, не ги слушајте другите. Значи мене многу луѓе ми рекле, што ќе правиш новчаници, што се глупираш, не знам што. Не е битно. Само терајте напред, ќе паднете 10 пати пред да станете 11-тиот пат и 11-тиот пат ќе е успешен, а можда ќе и првиот. Така да не се знај, али мора само напред. Така да, тоа. И за крај, зошто луѓето треба да купуваат рачно изработени паричници, а не такви што се машински и фабрички? Така, и тоа е исто одлично прашање, па
Прво е квалитетот. Самиот квалитет, машината, мислам, раката што може да го направи, машината не може. Пример, тоа едно видео што извадивме за машинско шиење наспротив рачно шиење. Машинското шиење, иглата еднаш поминува низ продуктот, конецот поминува еднаш и многу лесно тоа може да се скине. Пример, рачно ако шиете мора 2 пати да помините, пошто таква е техниката, со самото тоа шивот е поиздржлив. Исто така секој продукт е уникатен. Јас 3 пати да направам ист продукт ќе изгледа различно. Така да од тој аспект уникатноста и издржливоста пред се. Да. Јас ќе посакам на Хенстич на вистина блескава иднина во новата година да направите уште еден куп нови паричници и ова убава идеја и овој убав пример ваш и на вашата сопруга. Се надевам дека ќе го следат и други млади луѓе кои што ќе пронајдат и храброст и сила, секако и идеја да развијат свој сопствен бренд и сопствен бизнис. Баш ми е мило и мене исто и да, се надевам дека ќе биде. Допрва исто така имаме идеи за нови продукти. Сега само што го направивме првиот женски новчаник, оригами стил направени, ќе го видите допрвато сега од јануари. И да, се спремаме за нови предизвици, веќе имаме план за до јуни месец 2026 кои продукти ќе се вадат. Збориме веќе, соработуваме и со неколку различни артисти. Сега тоа се некои работи што не можам баш сега во јавност да ги кажам, али да, допрва ќе го видите и тоа, така да, спремајте се за нови интересни продукти од Хенстич. Одлично, со нетрпение очекуваме, а мене ми е задоволство што бевме меѓу првите што го промовираше Хенстич како нов квалитетен македонски бренд. Исто и на мене и уште еднаш многу ви благодарам што ме пронајдовте, што ме викнавте и што имав можност да учествувам тука во ова интервју и да си го промовирам брендот.